да ја прогласиме за љубовна изјава, за кокетирање на дотичниот со педофилите, за да се договараме овде, ајде, гледајте, ама мижејте со отворени очи. Ајде, говорете, ама размислувајте како што сака некој друг. Ајде, говорете за вистината, ама така како што ќе ви се пласира, а не како што ја гледате. Или гледајте ја вистината така како што ја гледа некој друг. Господа, вистината е неменлива категорија според нејзините појмовни и категоријални одредници, дека тоа збир на вредносни судови кои што соодветствуваат на објективната стварност. Психолозите можеби ќе ми замерат за непрецизноста, но тоа е тоа, спремен сум да, подготвен сум да се поправам. Вистината не е работа која што ќе одредуваат исклучително авторитети. Не е обвинител човек што има очи и разум, а другите сме капарени мозочиња, па ќе размислуваме така како што некој друг сака. Јас не мислам дека е така. Овде, меѓутоа, немојте да даваме повод да се мисли дека е тоа така. Не се гледа само од еден од бројните аспекти. Вистината се гледа од повеќе аспекти. Според авторитетите, тоа што се случи, не се случи, тоа што го видовме, не го видовме, и да размислиме за препораката, да мижиме со отворени очи.